Дури 11 помали партии влез во парламентот ќе побараат преку изборната единица број 3. Толку голем број на партии досега на овој политички простор немало, што потврдува дека овие партии нешто насетиле и дека нешто на истокот можеби ќе се менува. Изборната тројка традиционално се смета како место на претежно традиционално определени гласачи, каде двете најголеми партии од секогаш се имале свои партиски енклави. Но дали овој пат традицијата ќе отстапи пред новите идеи и амбициозните помали партии ќе имаат шанса овде да стават по барем еден свој клинец? Ние како помала партија да се представиме пред гласачката јавност. Ќе промовираме еден нов лик на македонски политичар кој што е поразличен од оние што до сега ги имаат видено на политичката сцена. Се надевам дека ќе успееме да станеме парламентарна партија, а со тоа ќе бидеме фактор кој што ќе влијае на идните процеси во државата. Во оваа насока председателот на Интегра, Лјупчо Ристовски, отиде многу подалеку, па порача дека без неговата партија нема да биде можно да се формира идната влада. Очекувам да бидеме најголемото изненадување на политичката сцена во Македонија. Метрексот на социјалните мрежи тоа ни го кажува, значи имаме јасни маркери во кој правец движиме, дека сме на одличен пат, Интегра одлично стои. Последниот метрикс на Google, оно што е референтен и за сите лидери во светот, кажува дека коефициентот за Интегра е 18, за Социјалдемократскиот сојуз е 19, а за ДПН е 20. Тоа значи дека им дишеме во врат на двете поголеми партии. Сепак, најекспониран во пошироката јавност, а веројатно и најевтентичен млад политичар во државата е Петар Колев, првото лице на Граѓанско-демократската унија, за која анкетите велат дека е на прагот од новиот парламент. Повеќе од јасно е дека Граѓанско-демократската унија за краток период од време успеа да стигне до максимален број и максимално широк круг на наши сограѓани да ги представи своите видувања, кои што се основуваат и кои што се подпираат на вистината и реалноста во обштеството. Ние во овој период од време ќе се концентрираме врз тоа зашто да ја изберат Граѓанско-демократската унија и зашто да ја дадат својата поддршка на Петар Колев и ГДУ. На 5 дена пред почетокот на изборната кампања, во која речи се е сигурно дека ќе тече многу политичка крв и ќе има купишта валкан веш, помалите партии можеби и не се без шанси. Кои се нивните адути за потенцијалниот влез во парламентот, ќе видиме.